Кои се клучните пораки, клучните работи кои што треба да се испорачаат? Првин би сакал да кажам дека процесот на пристапување кон Европската Унија треба да биде национален државен проект, а не само проект на една политичка партија или на една коалиција, туку меѓупартиска, значи целата нација, како што е самата рефлектирана во самото собрание. Вториот елемент би кажал дека, значи, имаше многу важни чекори кои што се направени, што се однесува на усвојувањето на законодавството во согласно со европските меѓународните стандарди. Тоа е навистина многу добро и треба да се продолжи со тоа. И мислам дека најважното и најтешкото, сите тоа го знаеме, спроведувањето на самите реформи. Тоа е нешто на што треба сите да се фокусираме и се со цел да се спроведат реформите, административниот капацитет треба да е на место, треба да испорачува, мора институциите да се оперативни. И Европа, и ние овде на Балканот немаме луксуз да пропуштаме вакви шанси за успех. Ако успееме, и ако во декември имаме меѓувладина конференција прва во рамките на германското претседателство, тоа ќе биде голем успех за Северна Македонија, тоа ќе биде голем успех за Европската Унија, меѓутоа покрај нашиот македонскиот влог и европскиот влог, овде има голем влог и нашиот сосед Софија, Бугарија, и мислам дека успехот овој процес да продолжи ќе биде и успех на Бугарија како земја сосед. Нема уште многу време, има можеби 4-5 седмици. Ние на политичко ниво се обидуваме да стапиме во контакт, инициравме средби, работиме и дипломатски, посебно интензивно, заедно со министерот за надворешни под лидерството на премиерот, и ќе видиме како ќе одат работите. Ја не би